Таравари не крие дека во Вреди не цветаат рози, но е прилично јасен дека не планира да ја напушти владата. Останувате во влада? Да, да, секако. Има едно незадоволство од функционирањето на ВЛЕН, тоа е повеќе поради тоа што има една десинхронизација меѓу партиите кои што се дел од ВЛЕН. Договорот околу локалните избори тежи на новата коалиција во албанскиот политички блок, откако Таравари предложил самостоен настап на советничките листи, позиција која останатите лидери ја одбиле. Ваквиот развој на настаните го отвори прашањето дали Таравари гради мостови до Ахмети и прави простор да се повлече од јатото на Касами и Гаши. Контакти има, признава министерот за здравство, но исти такви контакти тврди дека имаат и останатите партнери во Вреди. Барем пратениците комуницираат едни со други и никој не може да каже дека една партија комуницира само внатрешните членови едни со други. Со ДУИ немаме и не сакаме да имаме ништо, бидејќи се корумпирани. Синхронизирано во одвоени соопштенија вратија партнерите на Таравари. Демократското движење нема и нема да има никаков вид соработка со корумпирана партија каде нејзините врвни функционери се ставени на црната листа на САД за корупција, реагираа од партијата на Меджити. Вреди има смисла само додека одржува политичка дистанца од ДУИ, соопшти БЕСА. Проценуваме дека нема причина или потреба да комуницираме со партија која што е на американската црна листа на недипломирани студенти, која кај Албанците ќе биде запаметена само по корупција, криминал и злоупотреба на моќта, соопштија од Алтернатива. Последните анкети на јавното мислење покажуваат дека Таравари има најголем рейтинг меѓу лидерите на Вреди, што го прави атрактивен плен во пресрет на локалните избори. Александар Спасовски, Сител телевизија.